Poštovani, dobar den. Ние предложуваме со програмата Радио што се гледа. И денеска тука во студиото имаме представници од средните стручни училишта од Прилеп или поточно од средното општинско училиште Орде Чопела. Представничките со кои што ќе разговараме ќе стане збор за две струки, односно четири профили, колку што знам, но тие сами ќе ни кажат. Станува збор за сектор здравство и социјална заштита, медицински и лабораториско-санитарен техничар и сектор лични услуги. Значи, овие два сектори имаат и профили за кои што ќе разговараме денеска. Верувам дека ученичките ќе ни видат расположени да ни кажат како поминуваат. Едната ученичка е од прва година, другата ученичка веќе завршува во Орде Чопела и да ги представам нашите гостинки. Тоа се Анита Бунеска од здравствена струка, Ангела Петреска, лични услуги, Елена Димовска, четврта година, техничар за очна оптика и Нена Тодоровска, прва година, медицински лаборант. Добре ни дојдовте. Навистина е задоволство кога се зборува за вас, бидејќи е добро да им се каже да се информираат граѓаните. Не очекуваат уписи во средните училишта и тоа првиот уписен рок на 20-21, потоа 27-28 јуни. Јас верувам дека после она што го направивте како отворен ден на училиштето, повеќе минаат се запознати со се она што располагате од сектори, струки и професионални профили, но еве тука сме да кажеме поединечно за секоја струка што добиваат оние што ќе се запишат во Средното општинско училиште Орде Чопела Прилеп. Ајде најпрво да кажеме за здравствената струка, бидејќи една од поновите во училиштето. Професор Кебунеска, повелете, кажете ни да се запознаеме. Што значи таа здравствена струка, кои профили ги има и на каков начин се изведува теоретската и практичната настава во училиштето? Добро, благодарам за прекрасната најава прво. Од името на сите нас присутни, од името на нашето училиште, нашиот училиштен центар. Добар ден на сите и поздрав до вашите слушатели и гледачи. Ми рековме ова е радио што се гледа. Да. Да, здравствената струка е најнова во нашето училиште. И функционира перфектно помеѓу постоечките, веќе постоечките струки. Функционира со образовниот профил медицински лабораториско-санитарен техничар или популарно наречен помеѓу учениците и помеѓу јавноста, во јавноста медицински лаборант. Еве јас и Нена, затоа сме тука, на мојата мила ученичка, на која што сум класен раководител. Тука сме поблиску да ја доближиме таа струка до нашите девет оделенци, кои што се сега на прагот на запишувањето на уписите во средношколското образование. И поблиску да им го доближиме профилот, образовниот профил, медицински лаборант. Именно, кажав дека е нова струка во нашето училиште, во нашиот град. Би сакала да образложам зошто токму во Кајнас, во нашето училиште, се воведе таа струка и ние токму како училиште имаме честа да обучуваме ученици кои што подоцна ќе станат идни професионалци во полето на медицината и тоа во секторот медицински лаборанти, односно медицински лабораториско-санитарни техничари. Во нашето училиште, покрај оние основни услови за работа, за реализација на наставата, покрај потребниот наставен кадар, за кој што имам само пофални зборови, како за условите, така и за наставниот кадар, функционира беспрекорно современа биохемиска лабораторија, која што располага со најсовремени апарати и најсовремени средства за реализација на практичната настава, која што има возможува на учениците да го совладуваат наставниот материјал, подкрепен со практичната настава. Комлично. Како, еве, за вовет, за идните наши средношколци, еве, малку поблиску во врска со изучувањето на образовниот профил медицински лаборант и условите во кои што тие би се нашли во нашето училиште и би работели, би учеле. Ние се уверивме во тоа кога беше отворениот ден и практично таму, бидејќи таму ја снимавме и репортажата, навистина лабораторијата ги овозможува сите услови кои што се потребни за еден ученик од прва до четврта година да се стекне со практични знаења, а тоа верувам дека ќе го потврди и Нина. Ти си прва година, да.
во оваа струка, зошто се одлучи токму да учиш ова што се определи, а тоа е лаборантски техничар? Па, затоа што секогаш сум сакала тоа да го правам, ми било интересно и било така. Те привлекла медицината? Да, ме привлекла медицината, но исто така не е обшта медицина, па да е само за медицината, току исто така имам голем дел хемија, затоа е лабораторијски техничар. И многу интересно, има многу практична работа, има многу, многу се поврзани учениците со практичната работа, ни воведуваат во се. Одлично. Продолжуваме со другата струка. Рековме дека ќе разговараме и за сектор лични услуги, малку е општо овој сектор и не наведува на ништо што е веќе дознаеме со кои образовни профили се соочувате во училиштето. Професорке, кажете ни нешто повеќе околу тоа што значи лични услуги, сектор и што можат да стекнат како диплома учениците кои што ќе завршат во овој сектор. Сега вака, тука е сектор лични услуги и како што кажавте, влегуваат многу профили во него, меѓутоа ние располагаме само со техничар за очна оптика. Ова го имам кажано и на учениците на отворениот ден и овде ќе го повторам пак. Значи, се работи за ученици кои започнуваат да учат нешто дел од медицината, односно по-конкретно тука се занимаваме, го разработуваме онај дел на медицината конкретно за окото. Значи, од медицински аспект, анатомија, физиолошка функција на окото, значи, болести на окото, како се лекуваат тие болести, изработка на очила, значи, во практичната настава. Значи, општо земено, техничарот за очна оптика не е само изработка на очила и во продажба да се внеси еден ученик, туку овде блегува и основата на медицината за самиот ученик понатаму да може да продолжи на медицина доколку сака. Или па на некој сроден факултет, како што е оптометрија, нормално, во нашава држава. Јасно. Значи, има допирни точки со медицината, но не толку длабоко, како што да речеме, обшта струка, медицинско училиште или здравствена струка. Да, има допир со медицината, затоа и потенцирав, дека може и од тука има основа да се запиши на медицински факултет. Меѓутоа, главната работа, она што е кај техничарот за очна оптика, е да научи да изработува квалитетни очила, очила за корекција на вид, очила за сонце, нормално ваше како познато меѓу младиве како моден додаток повеќе, иако е потреба според мене повеќе. Значи практичната настава можам да потенцирам се изведува два пати неделно за време на овие 9 месеци учебни. Еден ден се изведува во нашата лабораторија, таа е доста современа опремена лабораторија со модерни машини, инструменти, алати и така натаму. Е сега, еден ден од практичната настава се изведува и кај работодавач, тоа се во оптиките на нашиот град. И оно што е најбитно е феријалната пракса преку летниот период, значи сега по ново со модуларното образование, феријалната пракса е воведена во секоја струка и учениците дополнително 15 дена се обучени во летниот период да работат и со клиенти, да бидат пуштени во продажба малку, да видат како се однесуваат оптичарите. Дури во прва година имавме ученици кои одеа на болница, значи посетуваја таму со доктори, соработуваја, работеа. Тоа е во главно за феријалната пракса. Елена, јас ќе ја запрашам, Елена, дали е тешко да се учи очна техника, оптика и така натаму? Не е воопшто тешко, само треба да се влезеш убаво во праксата, да си ја разучиш. После станува се полесно и полесно. Ништо не е тешко. Што е оно што те привлече што се запиша на... Дали воопшто еве се двоумиш, не требаше тој избор да го направам или не, бидејќи си четврта година и веќе имаш некој план за да продолжиш понатаму? Не, да се откажувам или било како, не имам план понатаму да продолжам, како што кажа класната моја, за во штип на очна оптика, односно оптометрија. Пред се е многу чиста работа. Нема некакво валкање како што има по другиве медицински сектори, значи ова е се од медицина, само е многу почисто и многу е поубаво. За полесно стварно е и лесно, ако гледаме дека е дел од медицината. Така да повеќе сакав да одам од причината што е лесно. Не... И повеќе има пракса. Да. И токму тоа сакав да ве прашам и двете во однос на тој практичен дел. Колку е важно еден ученик кога веќе сега прави избор каде да се запише во кое средно училиште, да се знае колку практична работа или практична настава ќе има во средното училиште. Односно, колку време ви одзема теоретската настава, а колку практичната и каде сте по-посветени?
Тоа би било прашањето за двете. Ајде, повели. Нема некое одредено време, пример, да одземам, бидејќи, како што кажав, е многу лесно. Исто така. Каде одите на пракса? Во оптики мен изградов и на болница. Јас бев една од тие кои што одеја во летниот период на пракса. Јас бев и во оптиките, и низ болница. И бев меѓу доктори, имавме пациенти, дечиња, односно сето тоа што го изучуваме, на некој начин успеавме да го видиме и во пракса. И тогаш многу повеќе се учи и во оптиките додека бевме, и во болницата. Одлично. Па, ние немаме практична. Почнувате прва година. Сега, за време на летнија да, пракса. Да, сега ќе имаме феријална пракса, но имам зборувано со учениците од втора година. Ние сме сепак втора генерација, така да практична настава веќе... Тоа е интересно, тоа е сега. Да, да, да. Во втора година, да, ќе имаме аналитичка хемија. Тогаш веќе ќе одиме во лабораториите, ќе правиме експерименти, веќе ќе се внесуваме во пракса, во смерот, ќе имаме многу поголема шанса да го... Да го изучите оно што сте се насочиле. Да. Јас, професорките, ќе ги запрашам во однос на соработката со компаниите, со фирмите, ве станува збор за лаборатории, за услуги од за оптика. Има кај нас доста и лаборатории, и оптики. Колку се заинтересирани да земат ученици, кај нив да ги обучуваат и дали се случило од вашите редови ученици веќе да бидат вработени во некои од оптиките или лабораториите низ градот? Па еве, за здравствената струка, медицинскиот лаборант, нашето училиште има склучено меморандум со нашата болница Борка Талески, со лабораторијата за биохемиска анализа. Исто така има склучено меморандум со Центар за јавно здравје, исто во лабораторијата која што функционира во рамките на таа институција. И сигурно дека ние сме сигурни дека учениците ќе бидат задоволни, како и институциите кои што ја пружаат таа поддршка. Едни со други ќе се надополнуваат, бидејќи едните без другите не можат. Сигурно. За оптиката? Исто така и во оптиките, значи во градов, со кој имаме склучено меморандум за соработка, учениците се задоволни од соработката со работодавците. Тие исто така доста не ги фалат учениците и како што прашавте преска, дали имаме вработени ученици? Да, се гордеам со тие ученици, вработени и со средно образование и како оптометристи после што продолжиле на тој факултет, да речем, срода. И тоа ми е изведното прашање. Овие дипломи со кои што ќе се сретнат, што ќе се стекнат и двете ученички и сите оние кои што ќе завршат, бидејќи станува збор за 4 годишно образование, тие се, значи, дипломи кои што веднаш обезбедуваат вработување доколку има таква шанса низ Македонија, но и во странство. Дали сум во право? Да, во право сте, да. Учениците се стекнуваат со диплома која што им овозможува веднаш после завршувањето на сите училишни обврски, вклучувајќи и матурата, да најдат вработување во било кои биохемиски лаборатории, во градов, во државата, дури и надвор од државата, бидејќи таа диплома и секаде му функционира. Сакам само уште да ја надополнам Нена, пред малку спомна дека што е она што ја привлекло за да се запише во образовниот профил медицински лаборант, па така ја спомна хемијата. И јас би упатила еден повик, еден апел, тоа така како идеја сега ми дојде до идните наши средношколци, односно до сите 9 одделенци, кои што се уште се двоумат каде да се запишат, има дилема, па доколку имаат афинитет кон некој од природните предмети, природните науки. Биологија, хемија, да, биологија, хемија, физика. Тоа сигурно е некаков сигнал, знак да ја одбера здравствената струка и да се запишат во медицинскиот лаборант. При разговорот пред да влеземе во студиото, напоменавте дека, особено за оптиката, дека се само 3 средни училишта во земјава каде што се изучува, но од друга страна пак се зголемува бројот на продавници или пак како да ги наречам, оптики да. И така натаму, во Македонија. Има ли интерес од страна на учениците од регионов и пошироко од Македонија да дојдат да изучуваат оваа струка во Прилеп? Или тоа се само деца од регионов? Има ученици кои, значи, вака сега, во овој предходен клас, каде што беше Елена, има ученици од Македонски Брод,
предходните генерации ученици од Кавадарци, сегашни генерации уште ученици од Кавадарци, има од Росоман, Вевчани. Значи тој дел Вевчани, да, што е за изненадување реално, меѓутоа има ученици, има интерес. Како што напоменавте, само три училишта се во цела Македонија, а бројот на ученици во клас е секоја година на 25 ученици. Колку се задоволува пак потребата од обезбедување на кадар за лаборантски услуги преку струката која што ја има во Средното општинско училиште Орде Чопела? Има ли потреба да се зголеми бројот на ученици кои што би ја изучувале оваа струка? Да, во секој случај има, бидејќи функционираат многу и приватни лабораториски амбуланти кои што имаат потреба од таков кадар, и секојдневно гледаме дека се чувствува недостаток од медицински персонал, па затоа сигурно станува збор и за медицинскиот лаборант. Значи, нема дилема дека со таа диплома со која што ќе се стекне ученикот после завршувањето на средното образование, нема да му послужи во животот. Напротив, таа диплома и тоа како ќе му биде од корист, било да се работи за веднаш остварување како професионалец во рамките на институциите за кои што тој е квалификуван како кадар, или пак да го продолжи своето образование, да се надградува во факултетското образование. Сега со учениците сакам да поразговарам во однос на тие во наставни активности. Може би сте биле учеснички или пак ваши пријателки биле соученички, учеснички во тие во наставни активности. Кога велам во наставни, мислам на Erasmus Plus програма, мислам на одредени надпревари, мислам на активности поврзани со проекти кои што вашето училиште ги прави, затоа што речиси секој месец се случува по нешто во училиштето. Еве сега ние бевме присутни пред некој ден, имаше некаков сајм за соларни системи, за земјоделство и така натаму. Дали сте биле дел, како се тоа ви изгледа, дали сте биле вклучени воопшто? Еве четврта година до сега си учествувала ли на надпревар, си била дел од некоја програма која што подразбира дружење, како ви изгледа се тоа? Значи, ваме, се одржуваја многу големи работилници. Имавме цртање, пишување, имавме литературни читање по македонски. Исто така за Erasmus го спомнавте, да, и тоа го имаме, меѓутоа јас не имав прилика баш да учествувам на тоа, но има многу деца кои се задоволни од него. Ги шетаат до другите држави, имаат и таму работилници. Имавме исто така многу, како да кажам, посетеност на отворените денови додека ги имавме. Па имате и многу добра музичка група. Да. Бендот е одличен. Одличен. Нина, која е твојата желба? Дали би сакала да учествуваш во тие активности на училиштето што ги обезбедува? Па јас се трудам да учествувам во сите активности. Сум била на надпревари, сум била на такви активности со бендот како што спомнавте, јас сум била на хуманитарните концерти, сум пеала, исто и на отворениот ден, исто и на надпреварот Масум сум била со бендот, сум била на надпревар по англиски јазик, Стасо до Државно. Браво. Фала. Сме биле со Глобе програмата, со професорката по физика и со професорката Ружица. Значи, има можности каде да се учествува, доколку има некои амбиции. Да, има многу можности. Јас мислам дека фативме се, само ќе напоменеме во однос на описните рокови уште еднаш, 20, 21, 27, 28 јуни, значи овој месец, електронско е пријавувањето веќе втора година. Вие како тим зборуваме сега и за професорите, но и за ученичките може би ќе помогнат во тој дел кога станува збор за уписите за тие два уписни денови. Како е планот, дали ќе има екипа таму во училиштето како што беше и минатата година? Да, точно, како и секоја година, така и оваа година. Ние веќе сме екипирани, составени се тимовите и сме подготвени да ги пречекаме средношколците, да им ја пружаме таа поддршка која што ја очекуваат тие од нас, и да им помогнеме на сите оние кои што го избрале нашето училиште, ние дали довербата токму нам, да го изучуваат образовниот профил за кој што имаат желба, да подоцна да бидат професионалци во полето
за кои што сакаат да работат. А сите оние кои што се двоумат и се наоѓаат на некој крстопат, дали да и немаат донесено избор, јас ги советувам да не се двоумат, да дојат во нашето училиште. Ние имаме многу образовни профили кои што се високо вреднувани и ценети на пазарот на трудот, атрактивни сте доста и сигурно секој од нив ќе се пронајде во некој од нив. А пак сите оние кои што ја избрале здравствената струка, посебно срдечно ги поздравуваме и ги очекуваме од септември да си дојдат. Се разбира, тука ќе го споменам и прагот за упис, односно поените кои што треба да ги исполнуваат, односно условите. Најнискиот праг, односно најнискиот вкупен број на поени кои што треба да ги има еден девет одделенец за упис во прва година во здравствената струка во медицинскиот лаборант е 70 поени од севкупниот просечен успех во стекнат во основното образование. А колку е прагот во лични услуги? Кај лични услуги техничар сочна оптика се 60 поени, меѓутоа имаме можност за намалување на тие поени, значи сите тие струки кањас освен здравствената струка можат да ги намалат поените за 10. Значи учениците кои на првиот уписен рок со 60 поени не успеале да влезат, да речам во тех како техничари сочна оптика, на вториот уписен рок по намалувањето можат да се запишат. Ова може би е сега техничко прашање, но еве да прашам дали училиштето обезбедува и во двата уписни рока да се запишуваат деца во смисла наследно. Ако се планирани 35 во одреден клас, а се запишат 35 во првото пријавување, тоа значи дека нема да има уште еден клас дополнително. Дали оставате простор 20 да се запишат и 15 да биде и во вториот уписен рок? Или ако се пополни во првиот и тоа е тоа? Па пред се, ако според поените се пополни, значи ако ги има 60 и нагоре поени, после шансите на тие со помалку 60 поени веќе му се невозможно. Да. Не е можно. Тоа се случи баш минатата година, имаше преголема побарувачка за таа струка и веќе имаше ученици кои моравме да ги насочиме на други струки. А дали можеш потоа во текот на образованието, ако е прва година една струка, потоа да се запише во рамки на училиштето да дојде во друг клас? Може да, може да се премести ако има потреба, ако мислите дека не се нашол во таа струка на почеток, може да. Останува да ви се заблагодарам на сите четири, ние повторно ќе се гледаме, се надевам дека она што го имате планирано во однос на уписите, тоа ќе се оствари. И да продолжите со тие чекори напред, да се развивате како средношколски центар, видејќи на вистина развојот ваш треба да го следат и другите училишта. Благодарам за поканата.